Are good. Super, da, dobro ste. Sve ok. Sve treba bien. Ja. Vlade. Marijane, ja direktno idem na Marijane, zato što mi smo Sloveni i Makedoni. Така е со мене денеска потпредседателот на нашата економија. Разбирате, ми е многу драго што конечно можеме да оствариме средба, заради многу се радосни за вашиот избор и се и ми викаат така, драматично така време. Сега има најмалку 50% поголема дота. Мене многу ми помагала и ме радува да работите кога се оптимисти.